Штипското комунално претпријатие Истар првиот квартал од годината го завршува со добивка. Јасминка Петешева, денеска пред Комисијата за финансии при Советот на општина Штип, истакна дека добивката изнесува 33.000 денари. Споредбено во однос на истиот квартал од минатата година, каде што имаше загуба во работењето во висина од 1,3 милиони денари. Оваа добивка е како резултат пред се на намалувањето на трошоците, односно првенствено на непродуктивните трошоци. Во финансиските извештаи за работењето, трошоците се намалени во висина од 13%. Петешева вели дека, имајќи ги во предвид временските прилики, на почетокот на годината во делот на проектите екипите започнале со изградба на нова водоводна линија во населбата Балканска, потоа реконструкција на водовод и канализација на улиците 19-та бригада и Кузман Јосифовски Питу. Во овој период јавното претпријатие ИСАР ја подготви целокупната техничка документација на ниво на основни проекти за проектот изведба на линија 2 со резервоар Мерите, кој општина Штип го аплицираше до Владата на Република Македонија за обезбедување на финансиски средства од програмата на ТАТ. Овој проект чини околу 1.500.000 евра. На градот Штип ќе му овозможи урбанистичко и инфраструктурно развивање кон Овче Поле.